Сите албанци посакуваат што побрзо обединување на нивните простори што се наоѓаат во Македонија, Црна Гора и Грција во една единствена албанска држава. Ова стои во книгата Балканскиот мегаетникум, која Талат Џафери ја стави на масата во кабинетот на председателот на Собранието на Република Македонија. Според директорот на Државниот архив на Република Македонија Филип Петровски, Џафери испраќа порака за обединување на албанските простори, а книгата која се гледа на неговата маса ја разработува платформата за решавање на албанското национално прашање. Ова е книга која што ги објавува националните доктрини на македонските соседи и исто така ја објавува националната доктрина на Албанија. Таа е објавена во 1998 година. И во неа се опишуваат точно чекорите кои што треба да се преземат за да се обединат сите албански територии. Во неа се преюдицира војната на Косово, но и војната во Македонија. И во неа е објавен исто така еден текст на починатиот Арбен Џафери, кој што е надополнување на оваа албанска доктрина, а се однесува на Македонија. Она што ние го гледаме како инсталирање на финанска платформа од Рама практично представува не нова епизода или некаква екскурзија на сегашниот премиер на Албанија, туку мощно внимателно и мощно испланирано делување според овие документи. Политичкиот аналитичар Сотир Костов вели дека е потребно објаснување од Талат Џафери, имајќи во предвид во каква состојба се наоѓа Република Македонија денес, како и фактот дека Талат Џафери во Собранието на Република Македонија е избран за председател на Собранието на Република Македонија на неуставен противзаконски начин и во постапка надворот од редбите на деловникот на Собранието на Република Македонија. Отворено и јавно му собраѓам на господинот Талат Џафери и го замолувам тој лично да ни го објасни гестот што го направи со оваа книга и пораката што сака да ни ја испрати. Мислам и сигурен сум дека тоа е најисправниот и најконкретниот начин македонската јавност да го запознае гестот на човекот кој во кабинетот на председателот на Собранието на Република Македонија на јавно место ја постави оваа книга, а секако и да ни каже што сакал да постигне со тоа. Костов се осврнува и на авторот на книгата Балканскиот мегаетникум, професорот Димитар Мирчев, велејќи за него дека тој сакал да ги посочи националните доктрини на нашите соседи. Ќе се земам за право денес да ја пренесам и неговата интимна размисла дека кога се зафатил да го пише овој труд, посакал неговиот предмет да го нема, едноставно националните доктрини на нашите соседи да бидат избришани. Тој мислал, а и нам тоа ни го соопшти со оваа книга дека Македонија би била многу посретна без вакви доктрини. Како и да е, тој се помирува дека реално тие беа родени под објективните позиции на македонските соседи и никој не може да го негира нивното постоење. Покрај книгата во која се опфатени националните доктрини на македонските соседи, Џафери во Собранието ги постави албанските знамења, чин што предизвика револт кај македонската јавност.